Почитувани ученици, добар ден! Ви посакувам добре дојдовте во денешната e-училница, во која ќе ја проследиме видео лекцијата по македонски јазик наменета за учениците од 5-то оделение. Јас сум оделенски наставник Оливера Шутевска од Општинското основно училиште Кочо Рацин од Куманово. Наставната содржина за денешнава лекција е граматички категории кај глаголите време, лице и број. Целите на овој час се учениците да научат да ја разликуваат формата на глаголите според време, сегашност, минатост и идност, и учениците да ги знаат глаголските форми според лице и број. Најпрво да се подсетиме. Јас верувам дека вие тоа секако го знаете. Што се тоа глаголи? Глаголите се променливи видови на зборови кои означуваат работа. Значи има движење, се извршува некоја работа. Например, глаголот оди, пишува, трча, копа, плете, игра, скока, пее и други. Значи, ова се глаголи кои кажуваат вршење на некоја работа. Глаголите се зборови кои означуваат дејство, нешто што се случува во природата. Например, вее, дува, врне, се стемнува, се разденува, грми и друго. Исто така, глаголите се зборови кои означуваат состојба во која се наоѓаат предметите или суштествата. Например, седи, спие, стои, гледа, мисли, сонува и други. Тука нема вршење на некоја работа, туку само состојба во која се наоѓаат предметите или суштествата. Како ги препознаваме глаголите? Глаголите ученици ги препознаваме со прашањето што прави. Граматичката категорија време кај глаголите. Глаголите го определуваат времето во кое се врши дејството. Според глаголот можеме да определиме дали дејството се врши во сегашно време, а тоа означува дејство што се врши во моментот додека зборуваме. Например, учам, цртам, плетам, трчам, скокам и друго. Означува и минато време, а тоа е дејство што се извршило во минатото, пред моментот на зборувањето. Например, учев, цртав, плетев, трчав, скокав и други. Исто така, има и идно време, кој означува дејство што ќе се изврши во иднина. Значи, допрва ќе се изврши по моментот на зборувањето. Например, ќе учам, ќе цртам, ќе плетам, ќе трчам и друго. Одека во идно време, деца, можете да забележите дека се образува со глаголот во сегашно време и пред него ставајќи го зборчето ќе. Значи, ќе учам, ќе цртам. Значи, глагол во сегашно време и пред него зборчето ќе. Така се образува идно време. Глаголите ја менуваат својата форма и по број
i lice. Po broju imаме dva broja, ednina i množina. A po lice imаме prvo, vtoro i treto lice. Glagolite imaат broj. Znači, imaat formi za ednina i za množina. Ima dva broja. Podkategorijata lice se podrazbira учесникот во говорот. Глаголите се согласуваат со личните заменки. И тие имаат форми за трите лица во еднина и множина. Во еднина за прво лице јас, за второ лице ти, трето лице тој, таа, тоа. Во множина прво лице ние, второ лице вие и трето лице тие. Што научивме на овој час? На овој час научивме за граматичката категорија време кај глаголите, а тоа е сегашно, минато и идно време. Научивме за граматичката категорија број кај глаголите, еднина и множина. И научивме за граматичката категорија лице кај глаголите, прво, второ и трето лице. Почитувани ученици, ви благодарам за вниманието и ви посакувам успешна понатамошна работа. Довидување, имајте убав ден.